Во грузискиот главен град Тбилиси жителите ја проценуваат штетата откако синоќа во лизгање на земјиште беа оштетени куќи во населбата Чугурети. Лизгањето на земјиштето беше предизвикано од поплавите кои го погодија градот во изминатите два дена и во кои загинаа 12 лица, а 10 се водат за исчезнати. Мохаммад Ашраф Гани ва Џалалат Мааб. Во афганистанскиот главен град Кабул, Агенцијата на Обединетите нации за родова еднаквост започна кампања со која се повикуваат мажите да покажат солидарност со жените. Обединетите нации соопштија дека кампањата наречена „Тој за таа“ е со цел да ги инволвира мажите во напорите да се промени широко распространетата нееднаквост која влијае на афганистанските жени и девојки. Претставници на кампањата ги охрабрија групите кои работат за промоција на женските права да ги зголемат своите активности во земјата. Во Пешавар, северозападен Пакистан, започнаа подготовките за големите протести организирани од трите главни опозициски партии во покраината Хибер Пухтунква. Политичките партии обвинуваат локалната власт за нерегуларност на изборите кои се одржаа на 30 мај. Членови на владеачката коалиција соопштија дека се подготвени да одржат нови избори, но опозицијата бара актуелната влада да поднесе оставка пред новото гласање да биде одржано.